Почитувани, требаше да помине доволно време за целокупната македонска јавност, вклучително и најсилните поддржувачи на опозицијата, да ја видат, но и да ја разберат антидржавната и антинационалната политика која повеќе години наназад ја спроведува раководството на Социјалдемократскиот сојуз, а е на штета на Македонија и на нејзините граѓани. Денес на сите им е јасно. Денес СДСМ се фатени живи и се во кал до гуша. Фатени се како фалсификуваат, фатени се како фабрикуваат, фатени се како подметнуваат, фатени се како лажат, фатени се како монтираат, фатени се како уценуваат, фатени се како тргуваат со криминалци. СДСМ си поигрува со државата, со граѓаните, со институциите и со националните интереси на Република Македонија. Сите настани кои ги видовме во последните години имаа за цел на недемократски и антидржавен начин СДСМ да се врати на власт без поддршка од граѓаните. Блокираа буџет, блокираа пензии, блокираа земјоделски субвенции, блокираа социјална помош, организираа обиди за насилно превземање на државните институции, на Собранието и на Владата на Република Македонија. Тепаа полицајци, го кинеа македонското знаме, повикуваа на насилство и меѓуграѓански пресметки. Физички нападнаа претседател на Собрание и повеќемина пратеници. Соработуваат со криминалци и си играат со чувствата на граѓаните. СДСМ, за жал, денес е партија од калта. Партија која нема идеја, нема луѓе, нема кредибилитет, нема здрава политика. СДСМ е денес партија на мафијата, која се бори против законите, против поредокот, против институциите. СДСМ денес е партија која се бори да дојде на власт по секоја цена и без поддршка од граѓаните. СДСМ денес не е партија на нивното членство, кои се чесни и одговорни луѓе. СДСМ денес, за жал, е партија киднапирана од мафијата. Почитувани, лажни беа повиците за демократија и лажни беа повиците за слобода. Во нив нема никаква суштина, туку има гола злоупотреба на чувствата на граѓаните. СДСМ покажа дека е против демократијата, против медиумите, против банките. СДСМ се скара со синдикатите, се скара со коморите, се скара со верските заедници. СДСМ се скара со Народната банка, со ММФ и со Светската банка. СДСМ се скара со земјоделците, со странските инвеститори, со пензионерите. СДСМ се скара и со партиите на другите помали етнички заедници во Македонија. СДСМ е партија која не сака ниту демократија, ниту ред, ниту поредок. СДСМ се скара со сите. СДСМ секој ден го навредува македонскиот народ. Почитувани, ова што го говорам денес го знаат сите граѓани на Македонија, без разлика дали се членови на некоја партија или не се членови на ниту една политичка партија. Без разлика дали се Македонци, Албанци, Турци, Срби, Власи или Бошњаци. Без разлика дали се верници или атеисти. Граѓаните знаат дека денес СДСМ го водат деструктивни и криминогени лица, за кои секој нареден ден дознаваме се повеќе и се повеќе. Денес на сите им е јасно зошто Македонија живее во долга политичка криза. СДСМ е партија која продуцира и создава несигурност и конфликт кај граѓаните. На таа политика ќе дојде крајот. Почитувани, трпението е доблест, зашто ние знаеме дека СДСМ сама рипа во бездната. Ви благодарам.